Во штипската населба Блок 2000 стартуваат градежните работи со кои се пробиваат три нови улици, а за кои сопствениците на индивидуалните куќи кои ги градат ги имаат платено претходно комуналиите. Градоначалникот Благој Бочварски денеска беше на терен. Изведбата на овие улици чини околу 3 милиони денари. Станува збор за нова улична површина од 1300 квадратни метри и должина од 200 метри. Многу важно е што овде ќе се развијат нови објекти, нови куќи, нови плацеви, кои што, патем речено, морам да ги информирам граѓаните дека се продадени и наплатени комуналии од овие плацеви, парите се потрошени од претходната локална власт, а денеска оваа локална власт, еве, најде средства и си ги обавува, извршува врските према овие сопственици кои што уредно си платиле комуналии и градат, сега треба да им се донесе инфраструктурата која што потпишале договор дека треба да им се изгради до нивните домови. Во моментов се изведуваат земјените работи, а наскоро ќе започне и асфалтирањето на улиците. Изминатиов период беа асфалтирани и рехабилитирани улиците Иво Лола Рибар, Крушевска Република, Ѓорѓи Петров и Пета Партиска, а беа бетонирани и краци од улиците Радански пат и Кирил Печиновиќ.